pozdrav za svite vije koji što se mislite kada se naoljame. Ja ti vi kažem na mosti to, a ne sosama slučajno. Namorno zato što mostovi da svega pat ne li se premijen od nešto ubavo, ko nešto pubavo, od nešto staro, ko nešto novo. Tok mu tako i nije napravit me. Se naoljame na most, od ozdola je Beloviška reka ili Jelikav, kako što ima narečeno selanite od ova selo. A nema da držam poveće vo nizvesnost, nije se naoljame vo Tetovski od region. Se nađeme na 21 km od Tetovo, se nađeme vo selo Belovište. Čisto makedonsko selo, so okolo 250 žitelji, okolo 80 domaćinstva na 710 metri nadmorska visina. I imat stari grad, bi imat novi grad, bi imat del od Nivse Pečalbari, imat ubavi, interesni prikazni, imat manastir koji što se nađe na 910 metri nadmorska visina. Imat jedan kup ubavi, zeleni, razeleneti, prirodni i prekrasni nešto. За сето тоа да може да ви го доловам на начин на кој што треба за вие да го доживеете, јас обезбедив луѓе кои што тука ме чекат и кои што полека ќе почнат да ни ја одгатнуваат, односно да ни ја раскажуваат приказната за село Беловиште и да ни откриат мистеријата што значи да се помине еден ден и да се биде вистински беловчанец. Од таа гледна точка ве поканувам да бидете мои гости, пријатели и како што јас сум гостин во село Беловиште, така вие заедно со мене да се подружиме и да откриеме оваа авантура. Меѓутоа, да не ми заборавите при тоа да кликнете трк на со кирилична поддршка на YouTube или на sitel.com.mk за да може да ги видите сите наши трудови и репортажи до сега. Едноставно да може да го видите целиот наш труд севкупно на едно место. Една работа и втора работа, доколку испишете моје село со кирилица или на латиница на Facebook, искача Facebook страна која што на која што може да оставите податоци, име, презиме и телефонски број, како и предлог кое село го предлагате, да дојдеме да снимеме репортажа и да бидеме ваши гости. Јас тоа мудро ќе го разгледам, ќе видам дали вреди и доколку е тоа така и имате фер предлог, ние ќе дојдеме кај вас во село и ќе направиме прекрасен репортаж. Сега ве поканувам да започнеме авантурата село Беловишта и да започнеме со откривање на овој прекрасен убав дел од Македонија кој што се наоѓа подините се разбира на најубавата планина во Македонија, Шар планина. Моментално се наоѓаме во село Беловиште, заедно со Душко Матовски, член на местната заедница. Здраво, живо! Здраво, здраво, добре дојдовте, ви посакувам добар престој во нашето село. Јас се надевам на убав, на прекрасен престој, не на добар, добар е просечно. Вие според сите кажувања на пријателите што ги имам тука, ми кажа дека е прекрасно местото и ја очекувам прекрасно да си поминам. Кажи ми како е животот во село Беловиште? Па да ви кажам дека е живописно, од крај било и така и чостане. Значи Беловиште е печалбарско село пред се. Уште од минатото, од 1878 година, првите печалбари се запишани. И не само во Америка, туку и низ Европа, во Русија, во Романија, во Белград има 40-50 фамилии, така е да печалбарско место. Која е причината поради која што најчесто се иде на печалба? И зашто кога имате прекрасни куќи, имате убава природа, имате убави услови, поволности, сите ништани, зашто печалбарско? И од кога датира селото? Од кога се првите информации? Значи, Беловиште е старо село, датира од многу одамна, се рачуна како најстаро село во регионов. Исто тоа може да се потенцира со тоа што Беловиште е од повеќе мала. Значи, првото мало што било тука, се поповци, што значи дека тие датираат први во овој регион, после другите како што се доаѓале од други места од Рископланински, што се доселувале тука во Беловиште, така се формирани и другите мала, значи Марковци, Степановци, Печиновци, Ново Мало, што значи дека доста старо село. Од 1875 или од претходно после? Не, тоа тогаш се датира печалбари што излегло целово на печалба, бидејќи тука било Рицко планинско место, имало многу луѓе, така да по борба за обстанок, подобар живот сега веќе више не е да на печалба, сега е да за подобар живот, а додека тогаш ишле за печалба, за да и сите вложувале тука, значи купувале имот, правеле куќи, така да печалбата. Ајде се вратиме на првичните информации што се за како лична карта на селото. Селото се вика Беловиште. Од каде го има добиено името? Па Беловиште е
Што значи, мислим дека тоа е од римско време, тука над селово постоело римска тврдина, која што се викало градиште. По тоа име, од тука било видикот ни цел полог, значи, се гледа од тоа место. И Беловиште како нешто убаво нешто, као бело, као... Како Беловиње, као белница. Така е нешто, значи, представува нешто убавина, природна убавина. Бело, чисто, убаво, прекрасно. Така е, со убава река, со чист воздух, самото место е на 750 метра надморска висина. Така е да... Колку жители има во моментот? Во моментот имаме околу 265 жители. Колку е тоа во домаќинства? Па во домаќинства има околу 75-6 така. Со подрачни единици, подрачна школа имаме тука во Вратница, усвари централно е тоа. Како се вика? Централното е во Вратница, подрачно училиште? Нема, бидејќи тука е многу близко сме, до 500 метра, 600 метра. Како се вика централното во Вратница? Основно училиште Симче Настовски Вратница. Има колку ученици има во моментот што посетуваат настава во Вратница? Во централното училиште има околу 85 ученици. Од ваше село? Не, мислим тоа со Беловиште Вратница. Со подрачни единици во Старосело, Рогачево, Јажинци и Ораше. Колку има од Беловиште? Па од Беловиште имаме се нас околу 25-6 дечиња, така да. Од сите генерации, сега за сега имаме по една генерација од сите до сега. Кажи ми, која река проаѓа, зашто слушаме цело време шумолење, која река проаѓа ни сред село? Ни централно подраче, ни сред село, значи поминува реката Беловишка река, а по нашиот диалект ја викаме Јалика, бидејќи по течението на самата реки, од Вардар до изворот, има дрво Јелва. И по тоа го добил... Јелва? Јела. А, Јела, како... Елка? Ова не е елка, ова е дрво, ова е пред нас, што се тие се јела. Ова е јела? Е, тоа, да. А елка тоа зимзелено? Елка е зимзелено, ова е листопан. Но... Ева да научим и ние нешто. И јалика. Га викаме јалика. Кажи ми, колку е далечено селото Беловиште од Тетово, колку од Гостивар? И поблиско е до Тетово или до Гостивар? Не, значи, ние сме поблиско до Гостивар, се наоѓаме на магистралниот пат што води од Тетово до граничниот премен Јажинци. И докај нас има 21 километар. Од Тетово или од Гостивар? Од Тетово, спротивне сме, Гостивар е спротивно откај нас. Значи не е Беловиште Гостиварско, него е Беловиште Тетовско. Да сме јасни. И ако е 21 километар, и речеме сега дека луѓето ќе гледат репортажата и ќе рече штубаво сред село, штубави планини, штубави куќи, штубаво место едноставно, убаво и за мир и за спокојна душа, како и на кој начин може да стасат до Беловиште? Значи... До Тетово, да речеме, ќе знаат да дојдат. До Тетово наму има ли патоказници, има ли знаци, треба ли каде да се пройде, значи, после втора наплатна рампа, кај Желино се исклучуваат, идат на кај Лешок, идат на кај Теарце, добро што... Значи, да ми објасниш како иде процедурата. Значи, сите што патуваат од Скопје до кај нас, можат да поминат и од кај Тетово, а можат да поминат и на Желино, после наплатната рампа се исклучуваат за патоказот Лешок, значи таму немаме патоказ ние за Беловиште, и ги поминуваат полошките села, Серичино, Шемшево и Жилче, и се уклучуваат на магистралниот пат Тетово-Јажинце, значи на Лешок. Се врти десно и од кај Лешок до кај нас има околу 11 километри. А патокази, значи, на самиот влез во селото има патокази. После Доброште, од лева страна, има патоказ за Беловиште. Не, Доброште, значи Доброште се поминува, Одри се поминува, после така Одри... Така се поминува Доброште, се поминува да, Одри, и се поминува тие села и после... Доаѓа Беловиште од лева страна, значи од левата страна на патот Тетово-Јажинци. Thank you.
Моментално се наоѓаме во дворното место на црквата Свети Јован, која што ја гледате позади нас, а малку понатаму е и црквата Света Петка. И со мене е Љубомир Блажевски, домаќинот кој што се грижи за овие две цркви да функционираат како што треба и сите нишани околу тоа. Здраво живочиш, Љубомир. Здраво, здраво. Како се, добри ли сте? Добро е, добро е. Како е село Беловиште? Па, добро, добро. Може да се каже дека е добро. Кажете ми, која е селска слава на селото? Селска слава е Свети Атанасија Зимни. Предходно била Ѓурѓовден или? Не, предходно. Или Мала Богородица? Мала Богородица. И името на главната црква долен е Богородица. Так. Колку цркви има ватарот на селото? Сега три, моментално. Так. Зашто е сменето од Мала Богородица да биде Атанаси? Е, тоа е сменето ради овој крај бил пешалбарски од памти век. Мажите ишле на гурбет, не биле дома, а Богородица мала е во септембар, така да они биле на гурбет. Останувале жене, деца, старци. Е, после, ко смениле, Атанасон се чекал во црква. Да не се чека во црква Атанасон, го зеле као селска слава, пошто е у зима, а Богородица ја оставиле. Тоа многу одамна. А има се слави како кучна слава сега Мала Богородица? Не, тоа не била селска слава. Кучни слави сега... имамо други. Има четири славе кучни. Така. Кои? Свети Никола, Варвара, Врача и Митровден. За време на селска слава, кога се слави Свети Атанаси, тоа паѓа 30-31 јануари. 31 јануари. Кажете ми што вообичаено прават селаните? Значи доаѓаат во црква, доаѓаат во црквата доле Богородица, доаѓаат тука Свети Јован Крстител, слушаат литургија, се спремат, идат по домовите, се крши погача. Како иде процедурата? Се крши погача во црква, се носи колач и се крши литургија, има горе во црквата. А овде тогаш е зима, снегој големи, не приступачно е више, знаеш. Так. Идемо доле во главната црква. Так. За Богородица што? Да. Добро. За Свети Атанасија. И од кога се слушне литургија, се искршат погачите, сите по дома и си чекат гости? Гости чекамо, нормално. Така. Може ли било кој добронамерен патник, случаен минувач да дојде да... Секој е добре дојден. За слава е секој е добро дојден. Што е тоа што вообичаено може да се види? Прво, дали паѓа славата посна или мрсна, и што е тоа што вообичаено може да се види на трпеза? Свети Атанасија е мрсна слава, све може да се види на трпеза, од салате, туршије, месо, чудеси, да, се. Да, гулаши. Так, так. Има нешто што е специфично што мора да го има на слава, без кое не се може? Порано било гулаш, без кое се не може, гулаш обавезен бил, а сега више мало по мало се мења. Традицијата. Која е најстара црква од трите што ги имат? Света Богородица. Така, од кој период датира? Почеток на Турска империја. Почеток. Почетокот? Да. Кога било тоа? Да не знаеш? Не знае, не знае. Тоа ни не знае, а? 1600 значи, и некоја година. Почеток на 17 век? Да. Добро. Пред тоа, дедо ми кажувал, постоела црква Света Врача во Срецело. Кога и дошле турците, им сметале на Женевена во црква, покрај главниот пут била што иде за тето. Имале големи проблеми, го стајале таја црква и ја направиле во рит, више село, Света Богородица мала. Внатре во црквата Света Петка, која што е помало црквиче, што е тука недалеко од црквата Свети Јован Крстител, има лековита вода. Може ли да ми кажете од кога е лековитата вода, од кога постои, за што се користи, како дошло за да некој каже дека таму има лековита вода? Едноставно, има ли некаква приказна која што или вистина некоја која што стои позади изворот? За да ви кажем тачно од кога е наречена лековита, не знае никој. И дедо ми па не знал да ми ја објасни тоа. Тоа е од памти век, најверојатно од кад постои селово. А селово не знаемо, немамо некој запис за да знаемо када постои. Постоеше само козија патека, тоа е брег, извор,
izvora Sveta Petka se vikal, imaše ploča, kamen. Ako imaš pariče, kad će se zamiješ ili ako se napiješ voda, će ostaješ pariče. Ako ne, kopče, konec, nešto od tebe će izvadiš, na kamče odostaješ, kao dar na Sveta Petka. 97. godina, 1997. godina, mu se Sonina, jedan sograđanin našao ovde od Celovo, i ja napravio taj mala crkva. Posle toga, taj mala crkva go razvi celio u kraj. Sve ovo što gledate, što snimate, putav nadolje što je napravljen, sve je to od pareten. Uđe to što je ostava. Za zdravije što ostava, za sveća da zapale. Kažete mi, za što se koristi lekovitata voda? Za oči. Za oči. I mnogo pohvalbe. Ja sam 9 godine, 10 više ovde kao domaćin na crkvama. Mnogo mladi dečki što ima problem sa oči, češanje, vidat malo, od kojeg je počnele da se mije ova voda, mnogo golemo podobruvanje ima. I stvarno, mnogo pohvalbe imam. Dvađace mi kažuat neka je... Svojte iskustva, gospode Vlasic. Da, da. Kažete mi, во атарот на селото имаме три цркви, од кои две се како цркви, едната е манастирска. Манастирска е Свети Јован Крстител. Значи ова каде што сега се наоѓа? Да. Историја сега прецение туризмот. Значи што е тоа што го имате како средина? Што е тоа што го имате како туристичко нешто со што може да се пофали? Тука веќе имаме капацитети што доста се ангажираме околу тие работи. Пред се комплекс имаме тука петачко водичи. Тоа е на целото 1500 метри на целото со пристапен пат. Али се уште сте задржале традицијата кај вас во домаќинството да спремате гулаш? Да, да. Се уште гулаш, печење има, благо, тоа салата. Во тоа што денес го имаме подготвено тука, како што можеме да видиме тавче гравче и баница со макалца, со уште нешто. Што е тоа таму? Проја. Шопска салата? Шопска салата. Македонска салата. Која е македонска салата? Не. Колку венчавки, колку крсни? Не се женив, не се... Има многу не... Вечери? Вечери, не се женив. Зашто? Ја не знам тоа да ви објасним. Треба да ја прашамо поединачно свите.